Собранието на Република Македонија денеска ја продолжи седницата за избор на новата влада. Најдоцна до полнок треба да се изгласа предложеното решение со најмалку 61 глас. Расправата почна вчера, откако мандаторот Зоран Заев ја образложи владината предлог програма. Заев најави реформи и промени на начинот на водење на политиката во Македонија. Напомена дека трите клучни цели ќе бидат економијата, професионалните институции и правдата, како и Европската унија и НАТО. Во фокусот на новата влада ќе биде и правосудството, сегмент во кој, како што истакна мандаторот, се планирани најсериозни реформи. Ќе работам честно и посветено, исклучиво за потребите на граѓаните. Македонија ќе биде држава на сите граѓани, ќе градиме обединето општество, кој ќе обезбеди стабилност, рече Заев, потенцирајќи дека е доста од реваншизам, поделеност, омраза и партиски отпуштања во новата влада. Според предлогот составот што го достави мандаторот Заев, министри ќе имаат СДСМ, ДУИ и Алијанса на албанците, кои имаат мнозинство од 62 пратеници во 120 членото собрание. Пратениците на денешната трета собраниска седница ја изгласаа одлуката за основање постојани работни тела на Собранието на Република Македонија. За одлуката која беше поднесена од пратениците Горан Мисовски, Ејуп Алими и Илија Димовски, гласаа 98 пратеници, воздржани и против немаше. Претходно беше завршена конститутивната собраниска седница, на која беа избрани председател, заменик председател, членови и нивни заменици на Комисијата за прашања на избори и именувањата на Собранието на Република Македонија. За комисијата гласаа 62 пратеници без воздржани и против, а пратениците на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ не присуствуваа во собраниската сала. За председател на комисијата е избран Илија Димовски, за негов заменик Зоран Илиоски, а за членови Антонио Милошовски, Крсто Муковски, Даниела Рангелова, Димитар Стеванџија, Благица Ласовска, Горан Мисовски, Дамјан Манчевски, Петре Шилегов, Мухамед Зекири, Ивана Туфекџик, Џеват Адеми и Зекирија Ибрахими. Основното јавно обвинителство Скопје од досега прибавениот доказен материјал во врска со настаните во собранието на 27 април оцени дека во кривично-правниот настан кој го истражуваше, потребно е во оваа фаза да се вклучи основното јавно обвинителство за гонење, организиран криминал и корупција. Како што појаснуваат од основното јавно обвинителство, дел од преземените дејствија од страна на лица инволвирани во настанот се во местна и стварна надлежност на ова обвинителство. Од тие причини списите на предметот се доставени до надлежното основно јавно обвинителство за гонење, организиран криминал и корупција, кое го презема на тамошното постапување, се вели во соопштението. Распишан е конкурсот за доделување на државната награда Свети Климент Охридски за 2017 година. Конкурсот трае од 1 до 30 јуни 2017 година. Со државната награда Свети Климент Охридски се одава највисоко признание за долгогодишни остварувања во областа на воспитанието, образованието, културата, уметноста, здравството, заштитата и унапредувањето на човековата околина и во социјалната дејност. Во објавениот конкурс се наведува дека државната награда се доделува на поединци, групи, творци, екипи, установи, трговски друштви и здруженија на граѓани, а под условите определени во конкурсот може да се додели и на странски државјани, група творци, екипи и институции од странство, за остварување од јавен интерес за Република Македонија, како што е наведено во конкурсот. На награден поединец му се доделува диплома и паричен износ. На секој член на наградената група творци или екипа им се доделува диплома и подеднаков дел од паричниот износ, а на наградена установа, трговско друштво или здружение на граѓани им се доделува диплома и плакета. Бројот на загинатите во бомбашкиот напад во афганистанската престолнина Кабул се зголеми на 90 лица, а повеќе од 380 други се ранети, јавуваат тамошните медиуми. Како што се пренесува, во експлозијата се повредени неколку службеници од германската амбасада, а исто така и двајца британски новинари. Според Министерството за внатрешни работи експлодирала цистерна полна со експлозив. Таа била поставена во близина на утврдениот влез на амбасадата на Германија на плоштадот Забак. Во близина се и дипломатските представништва на Јапонија, Иран и Индија. Најголемиот број од жртвите се цивили. Материјални штети се нанесени на сите околни амбасади, а целосно се уништени најмалку 50 возила. Ниједна група засега не ја презеде одговорноста за нападот. Талибанците преку нивниот портпарол категорично отфрлија нивна вмешаност.
Досегашниот премиер на Србија Александар Вучич денеска стапува на должност како нов председател на Србија. Тој положи заклетва пред пратениците во парламентот. Предходно поднесе оставка со што на владата и преостанува мандатот и тече рокот од 30 дена за избор на нов состав. По повод стапувањето на Вучич на должност шеф на државата, повеќе организации и движења најавија протести во Белград. Премиерот на Црна Гора Душко Марковиќ, председателот на парламентот Иван Брајовиќ и председателот на владеачката Демократска партија на социјалистите Мило Џукановиќ се само некои од имињата кои се наоѓаат на црната листа на Кремљ, на кои им е забранет влез во Русија, јавуваат црногорските медиуми. На истата листа се и министри и пратеници кои се залагале за приклучување на Црна Гора кон НАТО. Црногорското министерство за надворешни работи најави дека ќе побара од руското МНР да му достави листа на непожелни лица со цел да се избегне ситуацијата која му се случила на пратеникот Миодраг Вуковиќ.